Специјалното јавно обвинителство поднесе обвинителен акт за случајот Транспортер, во кој првообвинет е актуелниот градоначалник на Битола Владимир Талевски, објави Макфакс. СЈО го товари Талевски за злоупотреби со превозот на ученици во Битола во вредност од 360.000 евра. Обвинителниот акт е поднесен непосредно пред велигденските празници. Јавното обвинителство работи на случајот кој го објави Нова ТВ за пациентката која тврди дека гинекологот 9 месеци ја лажел дека е бремена. Предметот се води по поднесена кривична пријава од страна на оштетената и нејзиниот сопруг. Адвокатката на семејството бара лекарот кривично да одговара и да му биде забрането да ја врши оваа дејност. Лекарот Никола Дамчевски вели дека не се чувствува виновен. Братот, пријателот и колешка на осомничениот за грабежот во Тутунска банка му помагале во крадењето, се сомнева обвинителството, на кој и е проширена истрагата за грабежот на речиси 3 милиони евра од трезорот на банката. Според истрагата, парите се изнесени од земјава на преминот Табановце, но не се пронајдени.